Тачи смета дека вице-премиерот Бујар Османи како исламската верска заедница направиле огромен притисок да се отворат џамиите, затоа и бројката со ново заразени со ковид-19 последниве десетина дена енормно расте. Мислам дека неодговорноста на Бујар Османи и на поранешната и сегашната исламска верска заедница која направија огромен притисок за да се отворат џамиите за Бајрам, се главните виновници на оваа ситуација. Не можеме да ги прифатиме квалификациите, оти Албанците се познати во Македонија кои не ги почитуваат правилата на институциите во врска со пандемијата, затоа што имаме статистика и конкретни цифри кои укажуваат дека ние, Албанците, заедно со другите граѓани, успеавме 90 дена да се бориме многу убаво со пандемијата. Значи, тие што сака да печалат маркетинг, политички поени, а и сегашната исламска верска заедница материјални добивки за тоа што правеа огромен притисок, треба да се чувствуваат сега одговорни. И тие се единствените одговорни за оваа ситуација. Тој даде апел во овој втор бран максимално да се почитуваат здравствените препораки. Знаеме дека е тешко да се останува дома повише од 48 сати, но немаме друг начин. Се надевам дека следната недела ќе излеземе од оваа ситуација и тогаш ќе објавиме и новиот економски проект на Демократската партија на Албанците за време на пандемијата и после пандемијата. Тој одговараше на новинарски прашања поврзани со регионов. Рече дека со изборот на Хоти за нов премиер на Косово ќе се надмине политичката криза во оваа земја.